1951. 2021. 70 години Општинско основно музичко училиште „Боро Џони“ Струмица. Јубилеј достоен за почит и внимание. Јубилеј кој ги испишува белезите на континуираниот растеж на музичкото образование и култура во градот под Царевите кули. Јубилеј како повеќедеценијска платформа за нови надградби и високи дострели. 70-годишен јубилеј одбележа Општинското музичко училиште „Боро Џони“ од Струмица. 70 години развој на музичката култура, 70 години расадник на нови таленти. Директорката Клара Патарова истакна дека продолжуваат постапките на нивните колеги претходници. Верувам дека и вие, исто како мене, преку кратката визуелна презентација имавте неколкуминутно емотивно патување низ седумте децении од основањето и растежот на Музичкото училиште „Боро Џони“, и оваа традиција не обврзува да имаме уште многу поводи за вакви прекрасни музички средби. Упатувам голема благодарност до сите, но и до оние кои не се меѓу нас, а дале свој допринос во овие 70 години, за да бидеме денес она што сме. Јадро на талентирани ученици, мотивирани наставници, одговорна администрација и целосно предаден технички персонал. Се разбира, одејќи постапките на нашите претходници. Признание за досегашната соработка доби и градоначалникот Коста Јаневски. Посочи дека локалната власт ќе продолжи со поддршка на музичкото училиште, најави проширување на просторниот капацитет. Го честитам овој голем јубилеј на сите професори, сегашни, и воедно ја изразувам мојата голема благодарност на сите поминати генерации професори кои се вложија за оваа денеска да го имаме, да имаме едно училиште во кое што нашите деца ќе го стекнуваат музичкото образование и ќе стануваат подобри граѓани на овој свет. Ви благодарам многу, ви посакувам многу успех и можам да кажам дека, еве, општина Струмица секогаш ќе ве поддржува во вашето опстојување и ќе ве надградува и во буквална смисла на зборот, еве, со проширувањето на училиштето кое го очекуваме. Благодарам многу. Наставничкиот совет на Општинското музичко училиште „Боро Џони“ им додели признанија на најдобрите ученици во генерацијата 2020-2021 година, Мартина Пачоова и Магдалена Мучева. По деветти пат награди за талентираните ученици додели и семејството на патронот Џонови, на Стефан Ончев, Сара Витанова и Магдалена Мучева. Јубилејната програма беше збогатена со музичките настапи на дел од наградените ученици годинава, а со своите поранешни соученици настапи Ивана Мазнејкова.